две политички гарнитури, ДПН и СДС, едноставно владеа со лага и со фата моргана. Народот е со изгубена надеж, е изгубена смевката од лицата, е изгубена радост од срцата, нема надеж и перспектива за нашите млади, заминаа по белиот свет, едноставно нема никаква перспектива отворена во сиви овие изминати 30 години. Интегра доаѓа на политичката сцена со моќна политичка визија, со моќна реторика, да испратиме во историја се што ни направило стрес во нашиот живот. Македонскиот народ има право. Интегра го услуша гласот на обичниот народ и наоѓа решенија за сите проблеми и неправди со кои нашите граѓани се соочуваат во секојдневното живење.